на регионалната телевизија од два ке гледате. Околу 2000 лица во Македонија страдаат од некоја ретка болест. 48 жртви во сообраќајни несреќи регистрира Министерството за внатрешни работи во периодот јануари-јуни 2017 година. Тешка сообраќајна несреќа се случи денеска на патот Охрид-Кичево. И денес во водите на Охридското езеро едриличарите во регатното поле. Финалната петта трка од летната серија трки на плажа низ Македонија Бич Ран 2017 се одржа денеска во Охрид. Во дневников во обичаено избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Потребен е национален план за лицата со ретки болести. Четириесет и осум лица ги загубиле животите во сообраќајни несреќи во периодот јануари-јуни 2017. Сообраќајка кај пресека, 4 лица повредени. Околу 2000 лица во Македонија страдаат од некоја ретка болест. Весна Алексовска, претседател на Сдруженијето на пациенти со ретки болести «Живот со предизвици», вели дека од новиот министер за здравство очекуваат да се направи национален план за ретки болести, да се зголеми финансирањето на програмата и да има соодветни закони. Во Македонија околу 2000 лица страдаат од ретка болест. Весна Алексовска, претседател на Сдруженијето на пациенти со ретки болести «Живот со предизвици», вели дека моментално во Македонија се регистрирани околу 400 до 500 луѓе во регистерот за ретки болести. Се надеваме дека понатамошно тој регистер ќе продолжи да се развива и ќе продолжи да се регистрираат пациентите, а со цел да се добие соодветна бројка и да се понатамошно се можат да се превземат соодветни чекори за некаква помош, поддршка и згрижување на истите. Значи, почната е во 2015 набавка на лекови за пациенти со ретки болести, со тоа што во програмата се зголемени финансиите. Свесни сме ние како пациенти и тоа го побаравме од новиот министер за здравство Таравари. Повторно да има финансиско зголемување во програмата со цел секој пациент да може да добие лек кој што му значи живот, вели Алексовска. Ако претходно добивме програма и регистар и да се започне со лекување на да се внесат 29 нови лекови. Од овој министер очекуваме да се направи и национален план за ретки болести, да се започне, да се продолжи програмата, да се финансира, да се зголеми финансирањето и да има закони соодветни, затоа што до ден денес нема во законите ретките болести не се никаде споменати, освен на едно место каде што стои дека од парите од акцизите за цигарите, се одвојува некој дел од средствата за ретки болести. Целта е овие пациенти да бидат заштитени долгорочно во иднина. Сметаме дека во соработка со другите здруженија би требало сите лекови да бидат ставени на позитивната листа на Фондот за здравствено осигурување, додава Алексовска. 48 жртви во сообраќајни несреќи регистрира Министерството за внатрешни работи во периодот јануари-јуни 2017 година. Според надлежните, тоа е намалување во однос на истиот период претходната година, но сепак треба да се направат дополнителни напори како оваа бројка би се намалила уште повеќе. Намален бројот на жртвите во сообраќајни несреќи во периодот јануари-јуни 2017 година. Според статистиката на Министерството за внатрешни работи, во овој период бројот на загинати во сообраќајни несреќи се намалил за 20 во однос на истиот период претходната година. И покрај ваквите статистички податоци, од Министерството безбедноста во сообраќајот ја оценуваат како незавидна. Заклучно со месец јуни оваа година, за жал, во сообраќајни незгоди изгубивме 48 човечки животи. Споредбено со истиот период од минатата 2016 година, а кога бележиме 68 жртви во сообраќајни незгоди, на оглед барем статистички имаме намалување на истите, но тоа секако не значи дека треба да бидеме задоволни од овие показатели. Од Министерството со апел до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи како би се намалил број на сообраќајни несреки и жртви во истите. Да апелираме до граѓаните, сите учесници во сообраќајот, на доследно почитување на сообраќајните правила и прописи. Со цел
унапредување на личната безбедност на учесниците во совојакот пред се својата и безбедност на останатите. УНМВР велат дека и во иднина ќе бидат превземени повеќе превентивни кампањи за безбедност во сообраќајот, кои би придонеле за дополнително намалување на бројот на сообраќајни несреки. Тешка сообраќајна несреќа се случи денеска на патот Охрид-Кичево во близина на превојот Пресека. Во сообраќајната незгода учествувале две возила Hyundai и Passat со македонски и косовски регистарски таблици, а повредени се 4 лица. Според портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, повредените се пренесени во болницата во Скопје и врзнив се извршени потребните прегледи. Извршен е и увид со цел да се утврдат причините поради кои дошло до сообраќајната незгода. Имајќи предвид дека мандатот на членовите на претходниот извршен комитет беше изминат, вчера Централниот комитет на ВМРО-ДПМН е одржа седница на која беше избран новиот состав. На вчера одржаната седница Централниот комитет на ВМРО-ДПМН едногласно го избра составот на новиот извршен комитет, со оглед дека мандатот на членовите на претходниот беше изминат. Председател на извршниот комитет е председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, додека Христијан Мицковски е избран за генерален секретар на партијата. Во новиот состав се споменуваат имињата на Никола Поповски, Антонио Милошовски, Илија Димовски, Зоран Ставревски, Емил Димитриев, Владимир Ѓорчев, еминентни професори, угледни граѓани и експерти во својата област кои се докажани професионалци. Балансот на млади и докажани кадри на партијата се очекува да даде нова сила и енергија во наредниот период, особено во пресрет на престојните локални избори, но ќе продолжат и со средбите со граѓаните, симпатизерите и поддржувачите на партијата со цел да се извојува што победлива победа. А од ВМРО-ДПМН денеска со обвинувања за владата на СДСМ за депонијата во Струга. Од таму велат несовесниот и неодговорниот однос на владата на СДС во делот на животната средина имаме можност секојдневно да гледаме, но и оправдано да стравуваме од еколошките бомби кои се појавуваат на секаде околу нас, вели Маријан Додовски од ВМРО-ДПМН. Наместо да имаме активност на решавање на проблемите, пред нас има ретроградни процеси и импровизаторски активности. Владата на СДС со месеци и со сите свои владени функционери испратени во Струга не можеа да изгасат една депонија која и ден денес го труе народот во Струга, меѓутоа и целиот овој регион. Ова еколошка катастрофа предизвикува огромна штета пред се врз здравјето на граѓаните, врз животната средина, меѓутоа ја уништува и туристичката сезона во овој регион. И сега, после сите штети кои настанаа, најавуваат наводно итно решавање на проблемот. СДС остана глува и на барањата на граѓаните од Струга, заедно со Сдруженијата за заштита на животната средина од овој град, кои беа преточени во амандман кој се однесуваше на ребалансот на буџетот да се санира и конечно да се реши овој проблем. Тоа го покажа целото лицемерие, негрижа и неодговорност во нивната работа. СДС подеднакво несериозно пристапува и кон решавањето на дивите депонии кои се појавуваат и во Куманово, и во Струмица, и во Тетово, кои исто така представуваат темпирана еколошка бомба која можеме само да предпоставиме какви све последици може да предизвика доколку им се случи пожар како што е овој во Струга. Темелни реформи во државната администрација започна владата преку планот 369. Со ова граѓаните ќе добијат државна администрација што ќе биде сервис на граѓаните и ќе ги следи нивните реални потреби, вели подпредседателот на СДСМ Благој Бочваровски. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, започнува процес на професионализација на државната администрација. Преку владиниот реформски план 369, владата започнува процес на темелни реформи во државната администрација, што ќе обезбедат професионални и ефикасни институции. По локалните избори во октомври, таквиот процес на професионализација на администрацијата ќе продолжи и на локално ниво. Граѓаните и Република Македонија заслужуваат и ќе добијат државна администрација, што ќе биде сервис на граѓаните, и ќе ги следи нивните реални потреби. Турскиот театар од Скопје вечера во рамки на фестивалот Охридско лето премиерно ќе изведе театарската представа Кралот Лир од Вилијам Шекспир, а во режија на Диего Дебреа.
Представата ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 21 часот. Представата Кралот Лир заради интимноста ќе се одигра во затворен простор на сцената на Центарот за култура во Охрид. Ќе има минимална сценографија, мощна едноставна костимографија, одлични актери и еден од најдобрите балкански и европски режисери Диего Дебреа, кој е чест гости на Охридско лето. Очекувам дека ќе имаме многу силен Шекспир, многу силен крал Лир, иако првпат ќе видиме Кралот Лир да го толкува млад актер, зашто во принцип Кралот Лир има 70-тина години. Овој пат него ќе го игра актер кој има 30-тина години, појаснува драмскиот селектор на Охридско лето Зоран Лјутков. Во театарската представа Кралот Лир ќе играат актерите Дженап Самет, Несрин Тайр, Осман Али, Зубедиде Али, Ерман Шабан и Ебру Мусли. Сценографијата и костимографијата се на Благој Мицевски, а музиката е избор на режисерот Дебреа. Според драмскиот селектор на Охридско лето Лјутков, концепцијата на фестивалот годинава се базира на домашните премиери. Многу сум среќен што речиси сите Шекспирови текстови имаат странски режисери кои режираат во Македонија. Ти ги направиа своите планови да режираат во лето, така што ми беше многу полесно да ги донесам на Охридско лето. Да не заборавам дека на сите им е чест да имаат своја премиера на овој реномиран фестивал, додава Лјутков. И денес во водите на Охридското езеро е риличарите во регатното поле. Учесниците презадоволни. Велат, вакви регати треба да се одржуваат почесто, бидејќи постојат услови за одржување. Но потребна е поголема поддршка за развој на овој спорт. Организаторите најавуваат повторна регата следниот месец. Втор ден во водите на Охридското езеро меѓународна едриличарска регата. По вчерашните одржани две трки колку што можеле да се одржат со оглед на временските услови, денес утрово стартуваше и третата. Нашата екипа и одблеску до едрилиците во едриличарското поле за време на трката. Учесниците презадоволни од регатата велат дека прекрасната природа нуди услови за одржување на истата, која во иднина треба да продолжи да се одржува, но потребно е подигнување на овој спорт на едно повисоко ниво и поголема поддршка. Ова е најубавата инфекција што во живот сум добил. И благодарам на организаторите, на моите пријатели, мојот брат кој ме воведе ова. Ми сме дошли да се такмичимо. Не дојдовме да се надпреваруваме, туку да се дружиме. По многу години се собравме повторно генерацијската екипа, која некогаш доаѓавме да се надпреваруваме во поранешна Југославија. И се надевам дека секоја година ќе доаѓаме и дека Општина Охрид ќе има слух за нас ентузијастите и спортистите, бидејќи секој вложен денар во спортот се враќа. Потребно е повеќе вложување во спортскиот туризам, бидејќи холандјаните и германците се многу големи обожаватели на едрењето. Се надевам дека вакви настани ќе се организираат и во иднина. Се надевам дека сите ние што денес учествуваме сме добриот сноп, што се тоа ќе го продолжиме и ќе го негуваме и да ги заразиме и останатите. Стефан Ставрев од клубот Акватика Јахтин вели дека за да биде регатата успешна, треба да бидат одржени минимум три трки. На старт се појавија 10 едрилици. Со по три член екипаж, во моментов се едрат према првата боба, значи на узвета. Планирано е да се одедрат уште три трки. По завршеток на трките ќе имаме свечено прогласување на победниците во двете класи. Ќе се подружиме малу и ќе се договориме за следната регата. Време трењето на една трка зависи согласно со условите, така да најмалку за половина, а најмногу за час и 45 минути истата треба да заврши. Да, моментално се наоѓаме на сред регатно поле, трката е во тек, зад нас може да се видите дрилиците како доаѓаат на втората бова, вториот знак, и после тоа да долу на финиш. Првиот знак, првата бова е во правец на ветар, значи се вози во правец на ветар, после се вози во правец на Куба Ливре на бочен ветар и на крај се финишира на кармен ветар. Очекувањата се дека следниот месец за кога е предвидено да се одржи и новата регата, да има поголем број на учесници на компанији кои ќе бидат дел од истата. Од летната серија трки на плажа низ Македонија Beach Run 2017 се одржа денеска во Охрид. За победниците на секој од трките и на целата лига беше обезбеден паричен награден фонд од 1000 евра и врвна спортска опрема за трчање. Околу 200 учесници денеска ги одмерија силите на финалната серија трки на 5 километри на плажа Beach Run 2017 во Охрид. Организаторите задоволни од одзивот, велат и покрај сончевото и жешко време, имавме одлична трка. Одлична беше трката, иако премногу жешко, меѓутоа верувате,
Иако се беше премногу жешко, во Дојран беше премногу ладен и многу дожд врнеше. Меѓутоа луѓето, тркачите, апсолутно, нели, тоа се природни услови и своите перформанси ги планираа според тие услови. Одлична трка беше по крајбрежето во Охрид. Учествуваа повеќе од 150 учесници, може би и 200. За разлика од ланските трки, кога победникот се знаеше после четвртата трка, годинава победникот беше одлучен токму на трката во Охрид. Денеска на трката победи Игор Јакимовски МС, кај дамите победи Марго Бојаджиева. Така да, Марго Бојаджиев е сушност и прва и во генерален пласман испаѓа, а кај мажите Леонид прво место, Игор Јакимовски второ место. Настанот има за цел да го популаризира активниот спортски живот и трчањето во летниот период, кога луѓето се обично на одмор и на плажа. Серијата Beach Run го става трчањето во контекст на плажата и можностите за спорт и рекреација што таа ги нуди. Токму затоа во серијата се застапени петте најпопуларни дестинации покрај вода во Македонија. Голем број наши сограѓани дадоа поддршка на лицата со ретки болести на трката која утрово се одржа во Охрид. Трчаме, летаме и едриме е мотото за подигнување на свеста кај граѓаните и на Охрид. Иницијативата е на Гордана Лолеска, мајка која покажа дека секој може да направи многу повеќе за подигнување на јавната свест за ретките болести и за поддршка на семејствата кои се соочуваат со ретка болест. Весна Алексовска, претседател на Сдружењето на пациенти со ретки болести «Живот со предизвици», вели дека во Охрид знамето на ретки болести било вивнато во височините на Охридското небо со параглайдер, а истото денес беше поставено и на едрилиците кои одреа во Охридското езеро со поддршка на акватика «Дивоно». За цела ова организација, уствари тука виновникот е Гордана Лолеска од Охрид. Таа покажа дека навистина еден човек може многу да направи во однос на подигнување на јавната свест за ритките болести. Значи, знамето за ритки болести со параглайдер беше вивнато во височините. Со цел да се покаже дека ева даваме поддршка за ритките болести и во облаците. Понатамошно со едрилици ќе биде повторно знамето поставено на ритките болести додека се одржува трката на едрилици, значи и оттаму се добива поддршката, но исто така повод за последователните поддршки беше всушност трчањето на оваа плажа која се одржуваше и имаше и повеќе трчања предходно, но ова е финалното во Охрид, така да неколку учесници од тука ќе носат во поддршка на ретките болести, нели знакот на ретките болести, со цел да се даде поддршка за луѓето што се соочуваат со некоја ретка болест. Со финалните мечеви во женска и машка сениорска конкуренција денеска завршува 11-тото издание на Бич Волјебал Охрид, кој изминативе денови се одржуваше на плажата Бафало. Од 26 јули до 30 јули во Охрид се одржува отвореното првенство во одбојка на песок Бич Волјебал Охрид 2017, што представува 11 годишен јубилеј на овој спорт во Охрид и Македонија. Покрај професионалниот турнир кој се одржува 29 до 30 јули, на програмата на настанот се уште и турнирите за млади одбојкари и одбојкарки до 20 години, за рекреативци и за компании во периодот од 26 јули до 30 јули. И оваа година на турнирите се пријавени тимови од Македонија, Бугарија, Косово и Албанија, а сите се надпреваруваат за подиумот кој носи вкупен награден фонд од 1000 евра. Минатата година шампионските пехари ги освоија Јашари и Рамадани во женска конкуренција, додека во машка конкуренција триумфираше бугарскиот тандем Митков Тодоров. Првиот официјален надпревар во одбојка на песок во Македонија се одигра на 22 јули 2006 година во Охрид, што се смета за почеток на овој спорт кај нас.
10 години потоа, одбојката на песок е еден од најатрактивните и најпопуларните летни спортски настани, а првенството во Охрид е синоним за овој спорт во Македонија. Организатори на оваа манифестација се Бич Волейбол Македонија, одбојкарската федерација на Македонија, во соработка со Општина Охрид. Во организација на пливачкиот клуб Охридски бранови 2008, а под покровителство на Советот на Општина Охрид, традиционално по 38. пат на 2. август Илинден на патеката Горица-Охрид во должина од 2,5 км, ќе се одржи Илинденскиот пливачки маратон Охрид 2017. 60 пливачи од неколку домашни и странски клубови ќе бидат дел од традиционалниот Илинденски пливачки маратон 2017, што на 2 август ќе се плива во водите на Охридското езеро. Пливачите поделени во две категории од 10 до 15 години и од 16 години и постари ќе плива на 2,5 километарската патека од кај поранешниот хотел парк до градското пристаниште. Стартот на маратонот во двете категории е закажан за 10 часот и 30 минути, односно 10 часот и 45 минути. Се очекува првите пливачи околу 11 часот да пристигнат на целта. На маратонот што се одржува во организација на Охридскиот пливачки клуб Охридски бранови 2008, ќе учествуваат и тројца млади пливачи од Сдруженијето на граѓани за лица со дисфункција, хендикеп, ретки болести и посебни потреби, Дајте ни крилја, кои ќе бидат придружувани од нивните тренери. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска во Охридско-Струшкиот регион беше сончево и топло, попладне со мала до умерена локална облачност. Во западните планински делови ќе има услови за ретка појава на краткотраен дожд и грмежи. Ќе дува слаб ветер од променлив правец. Утринската температура се движеше во интервал од 10 до 19 степени, а дневната од 31 до 38 степени. УВ индексот со вредност 9. Следува период на претежно сончево и многу потопло време. Во понеделник во попладневните часови ќе има појава на локална облачност, а во западните делови и услови за краткотраен дожд со ретки грмежи. До среда максималната температура ќе биде без позначителни промени во интервал од 32 до 39 степени. Уште потопло се очекува да биде во втората половина од наредната седмица, кога на места максималната температура ќе достигнува 40 степени. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.